И покрај овие алармантни податоци, покрај тоа што значи се уште сме лидери во однос на бројките на малолетничка бременост и прекин на бременост кај лицата до 19 години, се уште на товар на Фондот за здравствено осигурување немаме ниту едно контрацептивно средство. И токму затоа, заедно денеска овде сме да го подигнеме гласот и да потенцираме колку е тоа важно. Меѓу другото, контрацептивни средства се покриваат само преку превентивната програма на Министерството за здравство, но тоа е недоволно и покрива само многу мал број на жени кои што истата може да ја добијат бесплатно. Она што се уште не успеавме да го обезбедиме, меѓутоа сега се надеваме дека веќе има промени на позитивната листа, нели се најавува да барем едно контрацептивно средство, а по можности две, бидат вклучени, значи пред се комбинирана орална контрацепција како најчесто препишувано контрацептивно средство и интраутерините влошки кои што ги користат почесто, да кажеме, сепак жените кои што се во со претходно родено дете или се во брак.